Вознесение Христово, Спасовден. Празникот на Христовото Вознесение, Спасовден, спаѓа во 12-те големи христијански празници и се празнува 40-тиот ден по Велигден. До овој ден, луѓето сѐ уште се поздравуваат со познатиот велигденски поздрав: „Христос воскресна, навистина воскресна.“ 40 дена по воскреснувањето, Исус им се јавил на своите апостоли и ги подготвувал за проповедање на Евангелието со зборовите: „Одете по сиот свет и проповедајте го Евангелието на секое создание. Кој ќе поверува и се крсти, ќе биде спасен, а кој не поверува, ќе биде осуден.“ А кога последен пат ги собрал своите ученици, им рекол да не се оддалечуваат од Ерусалим, туку тука да го чекаат Светиот Дух. Потоа ги одвел во Елеонската гора, им зборувал што треба да прават откако ќе го примат Светиот Дух и уште еднаш ги благословил. Потоа пред нивните очи се подигнал и се вознесол на небото, како победник над смртта, и седнал од десната страна на Богот Отец. Кога го виделе тоа, апостолите смирено му се поклониле на Господа и се растуриле по сите страни на светот, каде што го проповедале неговото учење. Местото на кое Исус се вознесол на небото веднаш станало култно место. Преданието запаметило дека на тоа место долго се познавале отисоците од стапалата на Исус. За спомен на овој важен и славен настан, црквата го востановила празникот Спасовден, во кој се слави вознесението на Спасителот на светот Исус Христос, затоа и празникот се вика Спасовден.